Ние како Народна банка пред се сме задолжени за воведување на безбедносни стандарди на страна на банките. Меѓутоа, очигледно е дека како технологијата се развива, дека се повеќе полесна мета стануваат напаѓачите ги одбираат клиентите на банките, односно граѓаните, бидејќи полесна мета се, односно имаат помалку безбедносни стандарди имплементирано кај нив. Како најраспространета начин на напад, моментално ни представува фишингот. Што е тоа фишинг? Значи, фишинг како напад се користи измамнички постапки и методи со кои напаѓачите користат така наречени тактики, измамнички тактики со цел од населението, односно од граѓаните да добијат податоци, чувствителни податоци, најчесто поврзани со или откривање на нивни лични податоци, или чувствителни податоци за плаќање, како серијски број на картичка, пин броеви и така натака. Како најраспространен начин на кој доаѓа фишингот е преку електронската пошта, односно преку електронската комуникација. При тоа, значи, треба да се внимава доколку се добија некоја порака, еве да речеме од некоја банка, и доколку таа порака предизвикува некое чувство на емоција кај самиот граѓанин кога ќе ја прочита таа порака. Пример, која би ги имало зборовите итно, важно, сместа, да се направи активноста, значи која предизвикува некаква емоција кај граѓанинот. Во тој момент граѓанинот, значи, може да кликне на линкот на самата порака и при тоа да биде пренасочен кон некоја малициозна веб страна која натака, значи, во таа малициозна веб страна ги остава во два или три чекори, ги остава, односно корисникот е намамен да ги остави своите серијски број, име, презиме и така натака, односно со тие податоци напаѓачот може да направи некаква материјална, финансиска и репутацијска штета за граѓанинот. Затоа многу е битно при фишингот, значи, да се проверат неколку работи, да се провери од кај доаѓа адресата, значи дали банката вообичаено преку таа електронска адреса ви ги испраќа пораките, дали предизвикува пораката која ќе прочитате одредена емоција кај вас и потреба од итност, и трето, дали има некаков си линк, значи во самата порака. Тие треба да ви бидат вас едно црвени сигнали со кои вие треба да препознаете фишинг порака. Како друг канал како доаѓа фишингот, исто може преку различни канали, може да дојде преку SMS порака. Значи, се е исто со тоа што пораката не стигнува на електронска пошта, него на вашиот мобилен телефон како SMS порака. Понатаму, исто сакам да ви укажам да обрнете внимание на објавите на социјални мрежи и злонамерното рекламирање. Тоа би било, например, кога одите на вашата омилена социјална мрежа и наеднаш видите дека некоја банка рекламира некаква си банкарска услуга или продукт по неверојатно добра цена или понуда. И на тој начин вие со кликањето на таа веб страна, која е, не е легитимна, не е на банката, него е на некој што злонамерно се представува во име на легитимна банка во Македонија, вие во суштина одите на некоја веб страна која е малициозна и на која може да си предизвикате на тамошна материјална штета со тоа што ќе ги оставите вашите банкарски картички, име, презиме и така натака.